Детална и сопфатна ревизија на наставните планови и учебници по историја во двете земји, кои во најкосможен рок треба да бидат ослободени од какви да било и редентистички и ревизионистички референци, утврдил Македонско-грчкиот комитет. На состанокот е договорена и методологијата по која ќе се чешлаат учебниците. Врз основа на преспанскиот договор и во согласност со целите и принципите на УНЕСКО и на Советот на Европа беше усвоена методологија опишана во заклучоците за ревизија на наставните планови и учебниците. Двете делегации се согласија да го поттикнуваат вклучувањето на повеќе содржини од областта на културата и уметноста во образованието со цел градење на позитивна слика за другиот. Проверката на учебниците стартуваше во ноември минатата година. На последната средба на Македонско-грчкиот комитет одржана минатиот месец во грчкото МНР, беа утврдени заедничките чекори за ЕУ интеграциите. Предходно шефот на македонскиот тим Виктор Габер под водневниот состанок на Македонско-грчкиот комитет во март рече дека треба да се избегнуваат непријатни формулации во учебниците и кај грчката и кај македонската страна со цел правилно да се едуцираат новите генерации и порача дека имало повеќе историски моменти што не зближуваат со грчката страна. Многу работи не врзуваат. Ако сакате сега словенската маса кога дошлове се населила на територија на тоа источно римско царство и према тоа ние сме живееле со тие луѓе, дали се поместувале заради историските околности народите лево или десно, тоа е сосем друга работа, но ние сме живееле сите заедно. Заедничкиот интердисциплинарен комитет треба да ги проучи учебниците и да дефинира временски рамки, за да се осигура дека од следната година ќе бидат отстранети сите наставни програми кои содржат каков било иридентизам. Согласно одредбите од преспанскиот договор, работата на комитетот ќе ја надгледуваат министерствата за надворешни работи на двете земји.